Еврокомесарот за европска соседска политика и преговори за проширување Јоханес Хан денеска во посета на Македонија, разговори околу плановите за реформи на новата македонска влада, ја повтори поддршката на Европската унија за земјата да ги спроведе неопходните реформи за во иднина да стане членка на унијата. Prime Minister, I came soon after your visit to Brussels to see in person the optimism and the new energy of the country in re-engaging on the EU agenda. По вашата посета во Брисел, тука сум и можам да, да го посведочам оптимизмот и новата полна клима во земјата. After all the difficulties and strain I have witnessed in this country, I appreciate these new dynamics aiming at achieving concrete improvements for the sake of the citizens. После сите настани кои ги посведочи во оваа земја, драго ми е што можам да видам една нова динамика во спроведувањето на активности за подобриот насочени кон постигнување подобар за живот за сите граѓани. Хан се сретна со председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев, а одржа и средба со делегацијата на владата на Република Македонија составена и од вице-премиерката и министерка за одбрана Радмила Шекеринска, вице-премиерот за евроинтеграција Бујар Османи и министерот за надворешни работи Никола Димитров. Отворивме важен реформски процес за евроатлантските интеграции и ново поглавје за еднината на Република Македонија. Ве известувам дека денеска владата на Република Македонија заедно со еврокомесарот за проширување на Европската унија Јоханес Хан прецизираше работен документ за итни реформски приоритети. Убеден сум дека присуството на еврокомесарот Хан на седница на владата на Република Македонија испраќа силен сигнал до сите во земјата дека европските перспективи на Македонија не се повеќе далечен сон. По средбите Хан учествуваше и на тематска седница на владата на Република Македонија посветена на итните реформски приоритети за евроатлантските интеграции, а на неговата агенда и средба со раководството на ВМРО-ДПМНЕ.